Човекот кој придвижува планина почнува со носење на мали камења. Вели една изрека на кинескиот учител и политичар Конфучија. Географски и временски многу далеко, но блиску до ситуациите кои ја детерминираат и оваа македонска реалност. Колку тешки камења носат во своите торби делителите на правдата во Македонија, притворите и насилието, како дел од секојдневието на политичкиот мозаик. Во новата сезона на 24 отворено, граѓаните и аналитичарите. Остануваме на линија на правдата и вистината. Гледајте секој вторник во 20 часот и 45 минути со мене Младен Челиковски.